Ние ќе се бориме. Тоа е целта на оваа влада. Секаде каде што одиме ќе се бориме и ќе зборуваме македонската приказна. Таа е тажна, таа е полна со предизвици. Но секогаш да знаете дека Македонија победува, така ќе биде во овој случај. Колку и да требало време, ние ќе се бориме и ќе сме трпеливи. И последниот да остане, ќе се бори да ја раскаже македонската приказна. Come in. Здраво. Јас дојдов да ви ја раскажам нашата македонска приказна. Вие не можете така да се однесувате со нас. Ние не сме втора лига, ние сме прва лига. Шо ме гледаш бе така? Шо ме гледаш така ко лепотица да не си видел бе? Еј, абе ние сме потомци на Александар Македонски бе. Јасно ли ти е тоа бе? Come in. Hello. Шо прави оваа, бе? Кој е оваа? Жена ми. Жена ми си ја убила. Слушај ваму, јас сум тука за да ја раскажам нашата македонска прикаска. И гледај ме право во очи кога ти зборам, бе. Лајно е едно. Знаме сменивме, име сменивме. До кога ќе не малтретирате, бе, вие? Шо се замишљате, бе, вие? А? Come in. Здраво живо. Кои се овие луѓе? Мамо! Тато! Ти ги уби мама и тато. Зошто ги уби, бе, човек? Зошто ги уби? Добро. Нема врска и онака сѐ е без врска. Јас сум последниот мохиканец. Не мохиканец. Јас сум последниот Македонец и дојдов да ти ја раскажам македонската приказна. Вака. Не може да не сотрете. Ние сме жилави како лавови. Не може да не сотрете, да знаете дека не може да не сотрете. Не. Не! Немој, Игор, стоко една! Немој да го убиваш, Игор, не, не, не! Уф, сум сањал па нешто. Пак има кошмари, татко ти, леле. Преку глава. Аман више, аман. Те. Шо бе? Леле, да ви кажам што сум сањал. Што? Бевме кај еден странец, да му ја раскажеме нашата македонска прикаска. Прво влезе ти, па те уби. После влегов ја, па ме уби и мене. И на крај влезе ти, Игор, те уби и тебе, и не останаа Македонци да ја раскажат македонската прикаска. Ама бе, оди напи се шеќер и вода, преку глава си ми више. Иди напи се шеќер и вода, ќе ти пројде. Не е лошо да се видиш и со стручно лице, пошто те убија ова кошмари, бе, мислам. Да, да. Редно е да се видам со стручно лице, пошто не иде ова вака, спиењето ми стана мачење мене. Па да. Уф. Ами возбуден си, гледај. Ау.